На денешната седница на Комисијата за избор и именување, значи, вие знаете како функционира оваа комисија и кој е составот на оваа комисија. Значи, оваа комисија се води од опозицијата, од ВМРО-ДПМНЕ. Претседателот, значи, на комисијата, знаете, Илија Димовски, и тој, како и другите пратеници од ВМРО, значи, не учествуваат во работата на оваа комисија. Значи, по договор и по претходно овластување на претседателот на собранието, се договоривме да се свика оваа комисија по однос само на два прашања да се разгледуваат во оваа комисија. Значи, членови на Агенцијата за пошти, да биде една точка, и другата точка по однос на апанажите на функционерите кои им престанал мандатот и согласно законот, значи, им припаѓа апанажот. Значи, овие беа две точки кои ние се договоривме за да може да бидат на дневен ред за денешната седница. И овие две точки беа на дневен ред на Комисијата за избор и именување и поминува. Се што друго, значи, е кажано тука од претставниците на ДУИ или од нивниот претставник Артан Груби, е само лага. Значи, тие продолжуваат со нивниот начин, стариот начин на размислување и на владење, кое е неприфатливо за нас како политичка партија. Значи, таков менталитет не го прифаќаме и ние како пратеници, а ја како пратеник во оваа комисија не сум машинерија за гласање, ни на власта, ни на опозицијата. Ја ги градам своите ставови по моето убедување, по моите информации, по ставовите кои ги градиме во политичката партија и така настапувам. Значи, повторувам уште еднаш, не сум гласачка машинерија на ниедна група. Имајќи предвид дека кандидатите, носителите на јавни функции во државата, кои поминуваат во собранието или ги бира собранието, треба на некој начин да бидат јавни личности, да бидат неутрални експерти, значи, затоа и се надлежност на самото собрание, и како такви, ние, значи, како политичка партија и како група, ја како пратеник, треба претходно да бидам информиран, за да можам да го изградам ставот по однос на прашање. После, дали ќе гласаме по однос на некое прашање или нема да гласаме, тоа е веќе мој личен